Државната каса од година до година е се потешка. Сите заложби на сите власти досега да се намалат трошењата резултираат со се поголем и поголем буџет. 5,3 милиарди евра, толку пари планира да потроши државата во наредната кризна 2023 година. Тоа се 600 милиони евра повеќе од годинава. Или гледано по години, во однос на 2018 година, тоа се речиси 2 милиарди евра повеќе пари за трошење, а во однос пак на пандемиската 2020 година, тоа се 1,2 милиарди евра повеќе пари за трошење. Но на што ќе се трошат парите? Најголем дел од институциите ќе добијат повеќе пари заради енергетската криза и повисоките сметки. Власта планира да ги зголеми трошењата за разни трансфери, субвенции, плати, стоки, услуги, пензии, договорни услуги. Најголема ставка е таа за субвенции, трансфери и социјални трансфери, која што изнесува 3,3 милиарди евра и е за 600 милиони евра повисока од годинава. Социјалните трансфери каде што се платите пензиите, социјалната помош, за нив ќе се потрошат 2,3 милиарди евра или речиси 9% повеќе. За исплата на плати на буџетарите ќе се потрошат 567 милиони евра, или тоа се за 27 милиони евра повеќе од годинава или 5%. Но она што е најинтересно е дека ставката за плати од 2018 година до наредната 2023 година ќе е порасната за речиси 100 милиони евра. Иако се најавуваше штедење од буџетската каса, сепак тоа не се гледа во буџетските расходи, односно растат ставките за непродуктивни трошења. Така, ставката за стоки и услуги наредната година ќе изнесува 374 милиони евра, што е зголемување за 2%. Договорните услуги ќе чинат 122 милиони евра, што е 50 милиони евра повеќе од годинава. Ќе има трансфери до невладени организации, за тоа се одвоени 20 милиони евра или 11 милиони евра повеќе од годинава. За купување на возила ќе се потрошат 1,6 милиони евра, односно 475 илјади евра повеќе од годинава. И политичките партии ќе добијат од буџетот на Министерството за правда 5,6 милиони евра. Оно што се знае дека се преамбициозни проекциите за капиталните расходи кои ќе чинат речиси 800 милиони евра. Зголемување за над 50% во однос на годинава или речиси 400 милиони евра повеќе од 2018 година. Но спорно е тоа што парите за капитални проекти никогаш не се реализираат во целост и се првата ставка која што најчесто се крати со ребалансите на буџетот. Но сега да одиме и на приходната страна. Власта планира наредната година од граѓаните и стопанството да собере рекордни 4,6 милиарди евра. Тоа се за 600 милиони евра повеќе од годинава, односно за 1,5 милиарди евра повеќе пари од 2018 година, односно за 1,4 милиарди евра повеќе од кризната 2020 година. Но од каде ќе се собираат парите? На приходната страна на буџетот се препознава даночната реформа која треба да почне да важи од 1 јануари наредната година, од која власта планира да собере 76 милиони евра. Треба да се објави наскоро таа даночна реформа, но што вели буџетот? Вкупно од даноци до година се планира да се соберат 2,6 милиарди евра или за 316 милиони евра повеќе од годинава. Најголем полнијач е данокот на додадена вредност. Од него ќе се соберат 1,3 милиарди евра, односно плюс 163 милиони евра во однос на годинава. Од данок на личен доход 431 милион евра, односно плюс 63 милиони евра во однос на годинава. Кај данокот на добивка се предвидени плюс 21 милион евра. Ке растат и приходите од акцизи и царини, додека од придонеси се проектирани 12,1% повеќе или 1,4 милиарди евра. Растот на бруто домашниот производ за догодина е проектиран на 2,9% и инфлацијата на 7,1%. Буџетскиот дефицит ќе биде 700 милиони евра или 4,6% од бруто домашниот производ. За старите кредити кои стигнуваат за наплата ќе ни требаат плюс 800 милиони евра или за да се покријат буџетските дупки, планот за догодина е да се задолжиме со над 1,5 милиарда евра.
Каде ќе се најдат ефтини пари, за сега не се знае, но планот е над 1 милијарда да се бараат кај странски кредитори. Оно што е јасно, со тоа ќе расте јавниот долг на земјава, кој за наредната година е проектиран на 64,4% од бруто домашниот производ, кој според министерот за финансии наредната година ќе достигне 8,5 милијарди евра. Заклучно со третиот квартал годинава, јавниот долг на земјава се искачи на 7 милијарди 644 милиони евра, односно имаме зголемување од 400 милиони евра само за 3 месеци од јуни до крајот на септември. Она што е јасно е дека во 2010 година, например, јавниот долг ни бил 2 милиарди евра, односно тоа се 5,7 милиарди евра повеќе отколку сега. Токму јавниот долг, според експертите, ќе биде главниот проблем за државата во иднина, бидејќи ќе треба уште повеќе да се задолжуваме за да враќаме стари кредити.